Стопиран проектот за користење на бесплатна рехабилитација и рекреација на деца со претки во развојот во заводот Бања Банско во Струмица. Незадоволни родители кои се јавија во редакцијата на телевизија Нова се револтирани од прекинот на ова бесплатна услуга, која за само една година ја искористиле 586 лица. Проект кој се спроведува на есен и на пролет, од овој септември без никаква претходна најава од министерката Ременски прекинува, а министерството воопшто не ги направило списоците за групите. Нашата екипа го контактираше директорот на Заводот за заштита и рехабилитација во Банско Драги Алоков, кој во телефонски разговор ни потврди дека проектот е стопиран, но тој како прв човек на институцијата за тоа не бил информиран ниту од министерството, ниту од министерката Ременски. Проектот во моментот не се спроведува, од кои причини мене се още не ми е познат. Немаме до ден денес никаква најава дека проектот е стопиран. Нашата установа е во целосен спремна за целосно да ги прими корисниците кои ќе бидат договорени дека ќе доаѓаат од периодот септември месец, кој до ден денеска нема никој пристигнато. Од страна на родители на деца со попреченост, повеќе пати до мене има пристигнато барања дали проектот е во функција, не е во функција, продолжен, не е продолжен. Јас како директор се още од министерството и од министерката се още не сум известен дали проектот продолжува и продолжи или не, но ден денес немаме никакво известување од страна на министерството. Според директорот на Заводот за заштита и рехабилитација во Банскова не е прв пат родителите да реагираат за стопирање на проектот. Инаку проектот за користење на бесплатна рехабилитација на деца со пречки во развојот во Заводот во Банско започнал да се спроведува од 2014 година. Право на користење на бесплатна услуга имаат право да ја користат лица од 6 до 26 години со пречки во развојот и лица кои примаат посебен додаток. Во неа се вклучени 5-дневен престој со организиран превоз за лицата и нивните придружници.